Со бракејот на граничниот премин Богородица е вратен во нормала по огромниот наплив на патници за излез од државата во текот на вчерашниот ден. Пограничните служби велат дека морале да отворат 6 ленти за излез за да се расчисти преминот, но и патниците да не чекаат предолго. Гужвата поминала без поголеми застои, а денеска протокот е како и вообичаено. Во моментот, со обзир дека од оваа гужва, оваа навалица е отпочната од утринските часови од 03-04 часот некаде, враќањето на овие патници реално е да се очекува некаде во недела од пладне па до вечерните часови. Тогаш секако ќе има навалица на влез во Македонија. Бидејќи претежно се македонски државјани кои овој продолжен викенд го користат во Грција. Гужва се очекува и на враќање во недела попладне. Командирот на граничен премин Богородица вели дека се подготвени да отворат повеќе ленти за влез во државата за да се избегнат застои и колони возила во меѓуграничниот простор.